Со почетокот на новата календарска година, бројот на читателите во Кочанската библиотека „Искра“ постојано се зголемува. Покрај редовното зачленување се прават и вонредни акции за придобивање на нови членови. Токму месецот јануари секоја година е како еден вид библиотечна кампања. Всушност, библиотечната кампања е во насока на зачленување на нашите членови. Се зачленуваат како и долгогодишните, така имаме прилив и секоја година и на нови членови. До моментот имаме некаде над 500 членови, а до крајот на оваа кампања на зачленување планираме оваа бројка да надмине 1600 членови. Се зачленуваат подеднакво од сите категории на граѓани, како во детскиот, така и во одделот за возрасни. Литературата која ја читаат, која посекуваат овие наши читатели од различни видови, од различни жанрови. Се разбира, во детскиот оддел најмногу се читаат лектирните изданија за основното образование, како и она слободна литература која во библиотеката има во доволен број на примероци. Во библиотеката пристигнаа и 600 нови книги од акцијата на владата за превод на странска литература. Почетокот на 2013 година фондот го збогативме со вакви подарени книги од Владата на Република Македонија со вкупно 153 наслови. Овој пат, на самиот почеток од годината, имаме добиено најголем број на наслови на книги. Наслови се, како што реков, 153 или вкупната бројка изнесува 612 книги. Инаку во јавната општинска установа Библиотека „Искра“ во Кочани редовно се обновува книжниот фонд, а по пат на донација и подарок се обезбедува литература и дневни и периодични.